Екипа на Центарот за јавно здравје Битола спроведува системска дезинсекција за уништување на комарците и други штетни инсекти на подрачјето на општина Новаци, како општа превентивна противепидемиска мерка за спречување на појава на заразни болести. Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести и препораките на Министерството за здравство, а врз основа на одлуката на Советот на општина Новаци на територијата на нашата општина, се спроведува превентивна системска дезинсекција и дератизација, како противепидемиска мерка. Дезинсекцијата се врши со три третмани, и тоа во месеците јуни, јули и август, со интервали помеѓу третирањата од 26 до 30 дена, вели Лазар Котевски, градоначалник на општина Новаци. Со овие превентивни мерки ќе бидат опфатени зелените површини во општината, подрачјата по течението на река Црна, подрачјата околу каналскиот систем, локалитетите со застојани водени површини, урбани населби и локалитетите предвидени според планот и програмата. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер или дожд, дезинсекцијата ќе биде одложена за следниот поволен ден. Со реализација на дезинсекцијата се обезбедува ефикасно сузбивање на комарците, безбедност за луѓето и животните и висока еколошка одговорност на заедницата. Првата фаза од пролетната систематска дератизација пак се врши со поставување на мамци за уништување на глодари. Активностите ги спроведуваат екипи на Центарот за јавно здравје од Битола со претставник од јавното комунално претпријатие Комунална хигиена Новаци.